Дека историски највисокиот оперативен план за претходната година во висина од 40 милиони евра даде одлични резултати и голем степен на реализација над 90%. Со овој оперативен план беа вкупно опфатени во минатата година над 15.000 невработени лица, од кои што над 60% млади невработени лица до 29 години, кои што ги користеле овие мерки. Најпопуларни мерки од минатиот оперативен план беа мерките самовработување, помош за раст во постоечките производни капацитети мерката, практикантство, зелената агенда, односно зелената економија, мерки поврзани со вработување преку зелена економија и така натаму. Овој оперативен план ќе има одредени промени, сѐ она што било помалку продуктивно како мерка или ќе биде сменето со нова поатрактивна мерка, или па дел од средствата ќе бидат префрлени во поатрактивните мерки. Овој оперативен план ќе биде историски највисок, 42 милиони евра, и не како ланската година, оваа година ќе биде многу побрзо достапен до интересот на сите невработени граѓани во Македонија, односно ќе биде достапен од март месец.